Што треба, што мислите вие, што треба да правиме? Ако аврите ни се покаже додека клањаме. Да се покрие. Па, нормално, треба да се покрие. Значи, ако авретот се покаже додека клањаме, значи, ова ако го имаат правено намерно, немаат намаз. Намазот му е расипан. Немаат намаз точен. Ако случајно се деси, на пример, клањат надвор, како да речеме, во пустина, или да речеме, ето, негде на некое место си надвор, и дуват ветар. Да речеме, кај жената, му се нешто, косата му излегви од шамијата. Намазот му е точен од овде. Зашто? Ова му се имаат направено случајно, не дека сакаше. Ама што треба да прави? Дали треба таа така да ја остави или да ја покриет одма? Треба да ја покриет одма. Зашто ако ја остави така, види, абе, нема гајле. Ветарот малце ја тргна шамијата, нема проблем, не. Ако вели така намазот му се расипи. Не, не му е точен намазот. А ако случајно се деси и се обиди да го покрие, намазот му е точен. Значи ова, ако намерно, намазот не му е точен. Одма треба да излегвит од намаз. А ако е случајно се десвит, намазот му е точен. Или пак, ако не примети до крај, да речеме, нема приметено до крај. Така му имат, ето, нема, немој да гледат. На пример, дека косата му имат излезена, намазот му е точен, не треба да го понови намазот. Само ако осетви, тогаш мора да го покриет авретот. Аллах најубаво знае.